Археолошка азбука и Археолошка Брајлева азбука се новите дела на авторите доктор Антонио Јакимовски, доктор Елизабета Томевска Илиевска и магистер Маја Јаневска. Децата и младите имаат ексклузивна можност да ја имаат в раце археолошката азбука како прва и единствена литература од ваков тип во земјата и во регионот. Авторите нагласуваат дека е наменета за деца и млади, преку која на интересен, сликовит и колоритен начин ги откриваат културните богатства на својата татковина. Културно се осознаваат и развиваат чувство на национална припадност, со цел да ја побуди нивната љубопитност, како и да ги поттикне повеќе да истражуваат за новите поими. Ваков вид на литература за деца и млади нема во Македонија, меѓутоа нема и на регионот, и во регионот, затоа сме посебно горди. Посебно сме горди што нашето национално културно наследство го доближуваме на најмладата читателска публика, дека сѐ што правиме во животот треба да започнеме од најмала возраст. Затоа велиме дека тоа ни е нашата главна целна група. Меѓутоа сме многу горди затоа што во периодот на подготовка на промоцијата, додека ја пишувавме, додека правевме и малку прелиминарно истражување како ќе биде прифатена од страна на учениците, наидовме на голем интерес и кај повозрасната читателска публика. Велат дека и ние не го знаеме ова, иако имаме 50 или 60 години. Посебно сум горда и како претставник на целиот тим, и како автор, и како уредник, што направивме збогатување на литературниот фонд, на литературата што е оскудна во Македонија, онаа литература што е наменета за читателите кои што имаат потешкотии, односно оштетен вид, и го користат Брајловото писмо при читањето. Делата се изработени под покровителство на градоначалникот на Кисела Вода Орце Георгиевски во соработка со Здружението Институт за европски образовни, социокултурни и економски политики „Европа за тебе“ и Државното училиште за рехабилитација на деца и младинци со оштетен вид „Димитар Влахов“. Сметам дека ова многу ќе значи во основните училишта во општина Кисела Вода и апелирам да и во останатите основни училишта во целата држава се спроведе како проект. Ако сакаме да градиме здрави генерации, генерации кои што ќе не наследуваат нас во иднина, тогаш мораме најпрво добро да ги образоваме. Ова е вистинскиот начин за тоа да го направиме. Дополнително ми претставува огромно задоволство тоа што го поддржавме и проектот за создавање на Брајлова археолошка азбука, прва од ваков тип исто во државата, која што ќе служи и за дечињата со оштетен вид.